Во моментот кога господинот Јоханес Хан ја напушти оваа зграда, веднаш еден многу вака европски и демократски чин од ова владеачко мнозинство, во 12:38 доаѓа допис во кој што се предлага промена или дополнување на дневниот ред, и тоа ни повеќе ни помалку со измени на изборниот закон. Ви кажа господинот Поповски на председницата која што заврши пред 5 минути дека ќе го чекате само господинот Јоханес Хан да се качи во авион и веднаш пак овие вака многу јаки европски манири да ги примените во наводници нормално, и тоа не далеку, токму во собранието на Република Македонија.